Со сечење лента, но без присуство на медиумите, свечено беше отворена џамија во Скопско Нерези, која според документите до кои дојде Алфа, таа е дивоградба. На отворањето присуствуваше и градоначалникот на Карпош Стевчо Јакимовски, кој ја прифати поканата од пратеникот од ДУИ и поранешен градоначалник на Чаир Изет Меджити, кој јавно се пофали на Фејсбук. Ја поздравувам конструктивноста што во овој процес ја покажа градоначалникот на општина Карпош Стевче Јакимовски. За високата меѓуверска толеранција и соживот меѓу заедниците во нашиот град сведочи и присуството на претставници на црквата Свети Пантелеймон. На нашето прашање дали џамијата е дивоградба, од општина Карпош без конкретен одговор. Велат дека ниту еден верски објект, освен црквата Свети Пантелеймон, која е изградена во 11-тиот век, не бил со градежна дозвола. Овде се мисли на објектите во црквата Свети Пантелеймон во Долно Нерези, капелата во гробиштата, црквата Свети Илија и пропатните објекти во Горно Нерези, а објектите во црквата Свети Тројца во Бардовци се легализирани во 2019 година. Инаку документите со кои располага Алфа покажуваат дека за оваа џамија имало решение за уривање издадено на 21 јуни минатата година, со кое на инвеститорот Исламската верска заедница му се налага да ја отстрани во рок од три дена, зашто немал градежна дозвола. Во тоа време имало само темели и плоча. Во меѓувреме објектот продолжил да се гради, а по смената на локалната власт, актуелниот градоначалник Стевчо Јакимовски дури и присуствуваше на свеченото отварање.